Податоците на граѓаните се генерално безбедни, иако заради оваа непостојаност на системи, не е системски пристап на институциите, секој податок на граѓаните зависи, неговата заштита зависи од институцијата каде што тој податок е сместен. Оно што можам да го зборувам за Министерството за дигитална трансформација, кое што ги оперира податоците во Централниот регистар на население, низ кој што поминуваат бази на податоци, но и платформата за интероперабилност, можам да кажам дека се соодветно заштитени на соодветното ниво.